Расте бројот на текстилни работнички заболени од ковид-19. Денес се регистрирани уште четири нови случаи, со што бројот на инфицирани се искачи на 10. Сите се од истата конфекција. Поради ширењето на заразата, сопственикот самоиницијативно фабриката ја стави под клуч. Во меѓувреме на инфективно во Штипската болница се хоспитализирани деветмина пациенти. Сите се од Штип и се со лесна клиничка слика. Капацитетот сѐ уште не ни е исполнет. Ние имаме околу 30-тина кревети на инфективното одделение, дај Боже никогаш да не ги наполниме, меѓутоа, со оглед на настанатата ситуација, ние сме подготвени, ќе ги искористиме сите капацитети кои што ги имаме. Дај Боже да не треба да ги користиме, ако се јави и таква потреба, ќе се адаптираме на ситуацијата која што ќе имаме. Потешките пациенти ќе ги пратиме на друго место, оние со полесна слика ќе ги пратиме дома. Од Центарот за јавно здравје информираат дека денес се земени брисеви од шест работнички, а со решение за самоизолација се 60-тина работнички. Во текот на денот овој број би можел и да порасне. Случајот со конфекцијата од вчера дополнително го вклучи алармот и кај надлежните, но и кај стопанствениците. На работничките им е забрането да се групираат за време на паузата. Работните површини постојано се дезинфицираат, а ригорозно се почитува правилото работа со маска.